Шефот на грчката дипломатија Никос Кодзијас открива дека секојдневно добива сериозни закани по неговиот и по животот на членови на неговото семејство. Во интервју за радиото News 247, каде говореше за зголемени одговор на омраза во земјата, вели дека станува збор за уцени закани кои според грчките закони се тешки злосторства, но дека досега никој не презема ништо. Тој појасни дека ги нашол и имињата и адресите на оние кои му се заканувале, но рече дека обвинителот досега не реагира со апсење. Имам добиено 800 писма со закани за мојот живот и за моето семејство. Имам добиено кутии полни со крв и ми велат ки има крв од моето семејство. И кутии со почва полеана со крв. Имам добиено различни големини на куршуми. Во меѓувреме, грчкиот негативен став кон подпишаниот договор меѓу Македонија и Грција, кој досега се изразуваше низ протести, сега зазема поголеми размери. Обштините на северот од Грција бараат да се распише референдум во земјата за, како што велат, да им се даде на граѓаните законско право да го одобрат или да го отфрлат договорот од преспа. Регионалниот совет на Централна Македонија издаде и резолуција во која е наведено дека договорот од преспа е национален пораз, бидејќи ниту една грчка влада во минатото не призна македонска националност или македонски јазик. Резолуцијата веднаш ќе биде доставена до владата.